Почитувани штипјани, за некој ден ќе треба да изберете што е подобро за вас и за нашата земја. Вашиот глас е нашиот мотив и патоказ за ВМРО-ДПМНЕ како да работиме и што е она што вам ви е потребно за да можеме заеднички да изградиме поуспешна Македонија. Од тие причини, ВМРО-ДПМНЕ ја подготви најобемната програма во последните 10 години. За наредните 4 години се планираат 2046 проекти, и тоа конкретни проекти со конкретни рокови за реализација. Во земјоделието ВМРО-ДПМНЕ ветува субвенции за земјоделците во износ од 600 милиони евра, лиценци за земјоделски советници и наместо проектот 50-50 за механизација, идната влада ќе субвенционира 60% од средствата, а земјоделецот останатите 40%. Потоа нови законски измени за подобра динамика во исплата на субвенциите и уште многу проекти во овој сегмент. Со новата програма се предвидува до крајот на 2020 година ВМРО-ДПМНЕ да ја намали стапката на невработеност на ниво помеѓу 17 и 18% и да се креираат околу 70.000 нови работни места. Ветуваме постепено зголемување на минималната плата и до 2020 година таа да достигне 14.000 денари. А во текстилната и кожарската индустрија постепено зголемување на минималната плата до 13.500 денари. Предвидуваме и зголемување на платите во јавниот сектор до 2020 година за 10,25%, потоа зголемување на пензиите до 2020 година за 10,25% и зголемување на социјалната помош за 50% до 2020 година. Со новата програма се подготвени програми за кредитирање на претпријатија кои ќе вработуваат млади лица до 29 години. Целта на програмата за кредитирање е да се стимулираат заинтересираните претпријатија да отворат нови работни места за млади лица до 29 години, за што се поддржани со кредит во износ од 4.000 евра по лице или вкупно за вработување до три лица во износ од 12.000 евра со грејс период од една година и 2 години рок за враќање на кредитот со каматна стапка исклучително ниска од 1% на годишно ниво. Продолжуваме и со проектот „Куќа за брачни парови“, кој сега ќе се прошири и за над 36 годишна возраст и со кој лицата со наполнети 36 години и над 36 години може да добијат субвенции на месечна рата за изградба на куќа во период од 10 години, од кои во првите 7 години владата ќе субвенционира 65% од месечната рата, главница и камата, а во следните 3 години 35% од ратата со првиот модел, или пак субвенција во висина од 100% од учеството од висината на кредитот со вториот модел. Ово е нов проект кој е предвиден во новата програма на ВМРО-ДПМНЕ 2017-2020 година. Во инфраструктурата предвидено е завршување на изградбата на трите нови автопати, изградба на шест нови експресни патишта, изградба и реконструкција на 60 регионални патишта вредни 140 милиони евра, како и изградба и реконструкција на локални патишта во кои ќе се инвестираат 30 милиони евра. Штип и Истокот се дел од оваа инфраструктурна програма и покрај завршувањето на патот Штип – Миладиновци, предвидени се и експресните патишта Штип – Радовиш и Штип – Кочани. Ова се дел од проектите на ВМРО-ДПМНЕ, преточени во новата програма. Нашите дела во изминатите години и исполнувањето на претходните програми се гаранција дека она што е ветено на граѓаните ќе се исполни.